Македонскиот балет утревечер гостува во Велес. На сцената на Велешкиот театар ќе биде изведена хит претставата „14 часа“. Оваа балетска претстава е една од најизведуваните на репертоарот на Националната установа Македонски балет, но и претстава која беше изведувана во многу европски земји. Во претставата настапуваат првенците и солистите на Националниот балет: Александра Мјалкова, Наташа Јосифовска, Саша Ефтимова, Билјана Басмаџиева, Дафина Даниловска, Васил Чишијашвили од Грузија, Бобан Ковачевски, Игор Велановски, Јан Киселев, Агим Бафти и Георги Беридзе, исто така од Грузија. Претставата е инспирирана од дуетот „No to Close“ на авторско-изведувачкото дуо Александра Мјалкова и Васил Чишијашвили, и ова современо балетско дело низ синџир од 12 сцени ќе ги разработи женско-машките односи преку ликовите на Лили и Марк. Станува збор, значи, за современа балетска претстава која трае 60-ина минути. Гостувањето на Македонскиот балет е во рамки на проектот „Велес град на културата“. Морам да го изразам моето задоволство, бидејќи за прв пат велешани ќе имаат можност да уживаат во овој вид на уметноста во соодветни услови. Тоа значи дека ќе се одржи тоа во ова прекрасно здание, моментално кај што се наоѓаме во нашиот театар. Балетот е во чест на големиот празник на сесловенските просветители Свети Кирил и Методи и е последен во низата на настани што општина Велес ги организира во чест на овој голем државен празник. Чедиев е задоволен од вкупно 53-те реализирани културни збиднувања во Велес годинава. Ја истакна одличната соработка во изминатите неполни 5 месеци со културните институции, не само од Велес, туку од цела Македонија, и вели дека општината ќе се обиде овој тренд да го продолжи и во иднина. Велес, верувајте ми, тоа го гледаме и насекаде, и сегде кај што имам средби, е навистина град на културата, центарот на културните збиднувања во Република Македонија во оваа година, меѓутоа ние како локална самоуправа, имајќи ја заедничката добра соработка со раководниот тим на театарот, ќе ја продолжиме таа соработка и во идната година и понатаму. Велес тоа го заслужуе, Велес тоа ќе го има и треба да го зачува. Балетската претстава „14 часа“ ќе биде изведена утревечер со почеток во 20 часот. Музиката за истата е дело на Кирил Џајковски, кореографијата и сценографијата се идејно решение на Игор Кирков, режијата е на Наташа Поплавска, а за костимите се погрижи Александар Ношпал.